Се наоѓаме во друг дел од градината на Филип, тоа е делот каде што се наоѓа царството на среќните кокошки. Тука е и она пиленце за кое пишува пред некое време, кое посакуваше да стане пајче, па пропадна во базенот на пајките, но мојата пријателка Наташа Медановска, која ми беше тогаш на гости, успеа да го спаси. Фала Богу, сега е здраво и живо, а јас посетата на Наташа ја возвратив. Бев во незиното домакинство Пирустија Недановски во Рамне и токму во новото издание на градината на Филип ќе ви прикажам како си поминав. А што се случува во мојата градина? Цветаат веќе сега една цветна оаза, џунџулињата го зедува својот замав и другите цветни видови. Зрее капијата, вчера скинав неколку плодови да направам полнети пиперки, чисто да го видам вкусот, а се поголемиот дел што ќе остане, се разбира, чекам да дозрее за подготовка на ајварот. Од собствените пиперки се разбира. Но, во случај да не стасат, точно знам од кои производители ќе набавам дополнителни количини на пиперка. Ќе зборуваме за тоа што значи плодот, овошјето и зеленчукот, да ги гледаме од еден друг аспект и од нив да создадеме уметност. Затоа со нас ќе биде нашиот гостин Владко Алексовски, карвинг уметник, карвинг артист, ќе ни зборува за таа уметничка дисциплина. И ќе ги видите неговите прекрасни дела, а ексклузивно во текот на емисијата и на разговорот со него ќе изработи нешто токму во таа техника. Што значи идентитет на храна? Ќе зборуваме со Николче Николовски, технолог по професија, председател на Националниот одбор на Slow Food Македонија. Ќе ни ја представи Slow Food организацијата, но ќе ни прикаже и многу интересен рецепт што вие ќе можете да го сготвите. Ќе зборуваме и за цветниот вид рудбекија и за смоквата, за нејзините лековити свойства, за начинот на одгледување и за начините како таа може да се приготви и да се користи. Ќе има сигурно и други интересни теми, затоа што ќе имаме и убава музичка подлога со видеа од концертот на Зарина Првасевда, што го одржа токму во нашиот град. Прекрасни се нашите соговорници, ќе зборуваме на многу интересни теми со убава музика и сето ова е причина повеќе да бидете со градината на Филип во среда од 17 до 19 часот на радиото што се гледа, Радио Пела. Слушајте и гледајте ја новата емисија Градината на Филип. Градинарски поздрав! Градината на Филип. Кој сади градина, велат, тој сади среќа. Бидете среќни и останете во наредните минути со нашата емисија Градината на Филип. Имаме многу интересни соговорници, тоа не еден, туку двајца, со присуство во нашето студио, за кои, како што слушнавте во најавата, со нив ќе зборуваме за интересни теми, но веднаш на почетокот да зборуваме за смоквата, како растение кое и како плод во кој уживаме, во чиј вкус уживаме токму во овој период од годината. Смоквата претежно е медитеранско растение, но заради тоа што успева и е многу издржливо, успева на многу различни клими да се адаптира. Смоквата е едно од најстарите култивирани овошја во светот, потекнува од Мала Азија, а нејзиниот животен век е прилично долг и трае од 50 до 70 години. Според некои истражувања се смета дека таа се одгледувала уште пред јачменот и пченицата и затоа одгледувањето на смокви се смета за прво организирано земјоделско производство. Смоквите можат да носат плодови еднаш или два пати во годината, а плодовите можат да бидат бели, односно светло-зелени и црни, односно темно-виолетови. Сортите кои се еднородки, односно кои раѓаат еднаш во годината,
и еднаш во годината даваат плод, треба да се спомене дека имаат многу високо ниво на нутритивни вредности и се подобри во споредба со смоквите од две родните, од сортите кои два пати годишно раѓаат, затоа што тоа богатство на нутритивни вредности и сувата материја во нив овозможува подобро да се сушат, па да можеме во зимскиот период да ги јадеме како суви смокви. Во однос на одгледувањето, обично смоквите секој може да ја одгледува во домот, по еден-два примерока од ова растение да има е сосема доволно за домашните потреби. И има, тоа е така затоа што смоквата има многу скромни барања од во однос на карактеристиките на почвата и успева на толку сиромашни почви каде што другите други култури, други овошни растенија не би можеле да успеат. Редко се одгледува од семе, најчесто се размножува со резници и положници или пак со калемење. Ако ја размножуваме со резници, треба да земеме резници кои се едногодишни или двегодишни и истите треба да ги посадиме на пролет или на есен. Треба да ископаме дупка со длабочина од 40 до 50 сантиметри, растојанието во редот треба да биде 4 до 5 метри, а меѓуредовото растојание треба да биде околу 6 метри. Овие бројки, овие податоци важат само кога станува збор за одгледување на големи површини на смоква, кои се за комерцијално производство. Инаку сите што имате во дворовите, знаеме дека еден поголем агол во дворот е доволен за да насадиме смоква и цело лето да уживаме во нејзиниот вкус. За правилна нега на смоквата потребни се доволни количини на вода. Ѓубрењето е важно во облик на прихрана, обично само во првите две години од развојот на смоквата, иако според некои научници, сепак, со прихрана треба да се продолжи натаму, особено, рековме, ако смоквата ја произведуваме, ја одгледуваме за комерцијални цели. Друго важно е дека плодовите се берат сукцесивно, затоа што не зреат едновремено. Постепено зреат, па така ги береме, како ги береме, така ги јадеме или ги користиме за зимница. Потребни се доволни количини на вода за смоквата и не се потребни никакви хемиски препарати, односно речиси никакви хемиски препарати за заштита од штетници и болести кај смоквата. И затоа таа е едно од растенијата кое многу лесно може да се одгледува на еколошки, односно на органски начин. Резидбата кај смоквата се врши додека се оформува родната крошна и имаме уште една резидба кога смоквата веќе е во полн род. Можеме да извршиме пролетна и есенска, односно зимска резидба на смоквата. Освен што можат да се користат како свеж плод, рековме од смоквите се подготвува сладко, кое може да биде од зелени и од зрели смокви, джем, мармалад и исто така се користат сушените плодови. Меѓутоа, не знам дали досега сте дошле до таа информација, од листот на смоквите се подготвува сок и се подготвува сируп. Годинава сум со намера, додека се уште има листови, да направам таков сируп од листот на смоквата. Препорачано е континуирано користење на смоквата во умерени количини како дел, односно како додаток на исхраната заради низата нутритивни квалитети, заради богатството со витамини и минерали што ги содржи. Помага за подобра дигестија и за слабење, ја подобрува кожата, го намалува ризикот од кардиоваскуларни заболувања и според некои лабораториски испитувања има антиканцерогено дејство. Доколку се уште немате смоква во вашата градина, насадете го тоа торбе ситно просо, како што вели Петре Мандреевски, кога во касни порасни ја опишува смоквата, и насладувајте се во вкусот се додека ги има, а потоа уживајте во вкусот на сладкото и се она што може да се направи од смоква. Во нашата рубрика «Во градината има само љубов» зборувавме за смоквата, полека се подготвуваме за музичка пауза. Денес слушаме
ексклузивни видеоматеријали од концертот на Зарина Првасевда, кој се случи овде во Прилеп, по повод одбележувањето на 30 години од независноста на нашата татковина. Додека ја слушаме музиката, вие слушајте и уживајте, а јас ќе го поканам во студиото мојот прв гостин за денес. Зборуваме за идентитетот на храната со Николче Николовски од Slow Food Македонија. Субтитры сделал DimaTorzok.
пробавме сладко од Цреши и за добре дојде да му посакаме на нашиот прв соговорник во градината на Филип, Николче Николовски, технолог по професија, активист за храна и председател на Националниот одбор на Slow Food Македонија. Добре дојде во нашето студио, Радио Пеле и во градината на Филип. Благодарам, Филип. Ми е особена чест и задоволство денес да видам заедно со вас и со вашите слушатели. Бидејќи го почитувам концептот на она што го работиш, која е на линија со она што јас лично го работам и Slow Food го работи. Ми е чест да сум гостин во Прилеп денес, еден град кој особено ја негува традицијата, особено гастрономската култура. Има голем број на гастрономски брендови кои ги нуди овој град и најпосле ќе го потенцирам. Особено ми е задоволство да гостувам на Радио Брановите, како што се нарекува, на Радио Пела, е можеби единствено рурално радио, започнато како една идеја од локалната заедница, од потребите за информирање. Особено ги почитувам сите иницијативи кои се потегнати од локално ниво и дават простори за вакви идеи да се споделат со публиката. Во името на сите од Радио Пела, мило ние кога слушаме вакви, се заблагодарувам за впечатокот кој го пренесовте на гледачите и слушателите. Прво едно тешко прашање е сладкото, како ти се допадна? Сладкото беше одлично. Јас како еден дегустатор, обожавател на сладки нешта и производи кои се поврзани со традицијата и со нашето поднебие. Значи, сладкото со традиција, со долги години се произведувало од различни овоштија и од нејадливи плодови, како дивите смокви се претворале во деликатеси, со помош на вештините и знаењето на нашите производители и домаќинки, така и ова сладко беше од Цреши одлично. Ова го потврдувам и како технолог. Да се значи... поздравиме нашата колешка Бети, која не почести за почеток на нашата. И убав ритуал, да. За добре дојде, значи во традиционален македонски стил. Обично луѓето кои ги следат приказните за храната, за земјоделството, за руралниот развој и за руралниот туризам во нашава држава, те препознаваат како личност од Slow Food Македонија најчесто, но секоја личност има уште еден конгломерат од аспекти и од карактерни црти, од интереси, од вкусови. Затоа на почеток сакам како Николче Николовски, како Николче Николовски да го представиме пред гледачите и слушателите, затоа што станува збор за еден човек кој е технолог за храна по професија, со специјалност во областта на производството на сирење како млечен производ. Како потече твојата приказна желбата да се занимаваш со тоа и да навлезеш во тој свет на храната и на технологијата на храна? Па, природата, земјоделството се голем дел во мојот живот заземат уште од самите мои почетоци, од самото детство. Значи, роден сум во Битола, но живеам и работам и денес на семејната фарма во Могила. На моите родители, значи, моите почетоци, моето детство е поврзано со земјоделството, со производството на храна. Така дојди мојата професионална определба понатаму во животот, да учам, да студирам и да работам во полето на земјоделството и храната. И сметам дека сум реализиран како човек и како професионалец во ова што го работам и се она што сум го работел во изминатите години, бидејќи сметам дека да произведуваш храна и да се грижиш за храната да биде достапна до луѓето е еден благодет од Бога даден, од мајката природа, како сакаме да го кажеме, но во секој случај една благородна работа и сакам да сум посветен на овој позив да обезбедиме што повеќе поквалитетна храна да биде достапна до секого. Па добро, ние што лично те познаваме, нешто сме убедени, туку навистина знаеме колкава огромна е твојата посветеност и фала му на Бога што резултатите стануваат видливи. Но како еден технолог во областта на производството на сирење, дел од една голема индустрија,
одлучува да смени можеби некои своји погледи и да се посвети на поддршката токму на малите локалните производители. Како дојде тој пресврт кај тебе лично? Зборувам не од во однос на околностите, туку твојот личен став кон нештата. Па личниот став е граден со години, со текот на искуството. Ќе споредам, најголемите екологисти и активисти за животна средина во Германија се бивши инженери на големите нуклеарни централи. Така што може би и искуството некогаш, не само теоријата, оно што сме го учели и го читаме во стручната литература, искуството не учи некогаш да заземеме животни патишта кои ќе не стават на страната на вистината, на вистинската страна. Во мојот случај тоа се случува во тек на цел мој професионален развој, значи она што најмногу ме инспирирало и сум сакал да го работам, е поврзано производство на храна која е во конекција со природата, во конекција со локалната заедница. Најмногу ме инспирирале посетите на планинските мандри, на работа на унапредување на локалните раси на добиток, во случајот млекодајните животни. Она што сум го сретнал во други земји, каде што сум имал можност да патувам и да соработувам со колеги од други земји, тоа се сметало како една предност. Так. И сето тоа, кога ќе го склопиме како една убава, лична, професионална приказна и ќе го ставиме во контекст на филозофијата на Словуц, има се смисла и тоа е еден правилен развој на нештата, лично во мојата професионална кариера, но и во работата на во секторот кој го работам, особено во овој период, значи кога веќе глобализацијата издишува, кога сите ние започнуваме да се враќаме кон нашите корени, кон природата, пандемијата ги катализира овие процеси. Ако пред две години кажувавме некоја далечна иднина дека ние ќе се грижиме нашата храна да ја набавуваме директно од фармерите, директно да одиме во селата да ја купуваме храната како конзументи зборувам, а производителите директно да ја понудат на своите фарми на купувачите, може би ќе ни изгледаше како некоја фикција од иднината, но денес станува тоа реалност и мило ми е што тие процеси покрај цела несреќа што не затекна со пандемијата, ги катализираш, односно ги забрза тие процеси и се повеќе имаме ние на некој начин следбеници на ова филозофија на локално произведена храна, сезонски произведена и дистрибуирана во еден краток синџир до крајните купувачи. Многу патувања поврзани со професионалната ориентација, поврзани со активностите на Slow Food. Да направиме една паралела, односно какво сирење ние во Македонија имаме, еве додека се уште се држиме кон твоето тесно професионално определување. Па многу често слушам од конзументи најчесто и колеги технолози од областа на млекарството дека една Франција има, како што рекол и Шарл де Гол, сирење за секој ден во годината, ние немаме. Но се процес на учење, на развивање, на самите производни процеси, повеќе би кажал и унапредување и градење на локални брендови. И во Франција можеме да ги сведиме сите типови на сирење на 4 до 5, така. Но во секое село со измена една постапка, формата на, некои на питат, да, давање на локален печат белек, се добива нов бренд на сирење. Ние сме на почеток на овој процес, за жал изминативе децении бележиме драстичен пад и на овчарството и на говедарството и производството на млеко и производство на сирења, но се уште имаме за среќа, за разлика од други земји, мандри на високите планински пасишта каде што се произведуваат најдобрите сирења. И можам да кажам, јас сум горд што потекнувам од земја со голема традиција во поглед на сточарството и на производството на сирења, но како професионалец чувствувам предизвик и да помогнам. Еве, завчера разговаравме со еден потенцијален нов производител кој сака да произведува некои сирења на Шарпланина. Да. И јас лично го чувствувам како предизвик да помогнам,
на пријателот кој ми се обрати за стручна помош. Значи, се уште имаме иницијативи и се надевам дека ќе смогниме сили, значи, заедно како сектор, како фела, како производители, да го напредиме оно што имаме како традиција, бидејќи не секогаш само држање до традицијата носи прогрес. Да. Треба да ја чуваме традицијата, но да имплементираме и нови технологии, нови знаења, со цел да направиме еден поголем диверзитет во понудата на сирења во случајов и да ја продадеме нивната приказна. Позади секое сирење има приказна која треба да ја слушнат конзументите и да го пробат сирењето. За крај на овој дел од нашиот разговор, првиот кога го представуваме Николче Николовски, а во однос рековме на струката, освен што стана веќе дел од секојдневието да се купуваат производи од локални производители, кај производителите пак некако почна да се оди кон тоа да се зачуваат автохтоните раси на животни, автохтоните сорти, ако се однесува во однос на растителното производство. Кои животни, кои се млекодајни во нашава држава, се дали имаме автохтони видови и кои се тие? Така, имаме и тие се во официјалната листа на автохтони раси и видови на домашни животни. Исто така имаме и листа на автохтони сорти на семиња во поглед на растителното производство. Кога сме кај млекодајните животни, тука можеме да спомниме од говедата бушата, овците праменката со трите соеви, шарпланинка, која последниве години се детектира и се на некој начин се изолира стадо на изворна автохтона шарпланинска овца, бидејќи се сметаше дека неповратно не е изгубена преку процесите на мелезење кои се одвиваја во изминатите децени, овчеполката и каракачанката. Дори одредени млади, имавме иницијативи од млади сточари, беа собирани во посебни стада, познавам неколку такви случаи, овци кои се во на некој начин базенот на генетскиот материјал на праменката, но пред тада се издвои како посебна раса, што значи се уште имаме на нашите, во нашите стада генетски материјал од овие автохтони раси на сорт на овци. Исто така имаме балканската автохтона коза, кај некодајните животни, и имаме исто така и од другите домашни животни во поглед на месото и другите анимални производи. Е сега човек со такво професионално искуство, со знаења кои се добиени од конвенционалното образование, но стекнати со искуството, работата, со личната надоградба и себеобразование на свој начин, како дојде до запознавање со slow food идејата, со slow food филозофијата на живење, и како дојде до твоето вклучување и до ден денеска развојот на тоа движење, како ти се пронајде во таа филозофија? Па, после завршувањето на моите студии, ги проложив на постдипломски студии на Факултетот за земјоделски науки, во тој период работев на два за мене битни, а и на национално ниво битни проекти од областта на заштитата на биодиверзитетот и традиционалните технологии. Тоа беше заштитата на домашниот бивол. Тука работевме во близина и на Прилеп со одгледувачите во Дебреште, чуварите на едни од последните стада на домашен бивол, значи заедно со организацијата Биосфера. И 2008 тоа лето, значи паралелно 2007-2008 ги работев овие проекти, работев на опишување на и следење на параметрите на галичкиот кашкавал. Во меѓувреме бев поканет да учествувам во една работна група составена од експерти од оваа област, значи од земјоделските науки, од сточарството, за изготвување на првата стратегија за агробиодиверзитет во Македонија, заедно со Министерството за земјоделство
шумарство и водостопанство. Така. И аз участвував како млад, амбициозен, сручен соработник, кој има некакво искуство на терен. Враќајќи се од самата работилница, беше толку позитивна и самата атмосфера, собрани сите колеги со сите и наши идеи, започнав повеќе да истражувам за зачувување на агробиодиверзитетот. Нешто што беше ново за мене тогаш, а сите ние, било која точка од земјината кугла, има нешто што може да издвои од агробиодиверзитетот. Но до тогаш, се повеќе беа наметнати еколошки теми, заштита на биодиверзитетот во една поширока смисла, но на агробиодиверзитетот многу малку се посветуваше внимание, а најмногу култивирани сорти се губат преку воведувањето на новите хибридни семиња, на новите раси на добиток, се губат овие автохтони. Започнав да истражувам и стигнав до Slow Food и нивната фондација за биодиверзитет. И така среќен што успеав да пронајдам некоја организација која фокусирано работи на оваа проблематика, им пишав мејл и тие ми вратија потврден одговор дека во Скопје се формира веќе група на самата организација. Значи, самата организација не работи со отворање на своја национална канцеларија во одредена земја, туку ги поддржува grassroot иницијативите од локално ниво. Так. Значи, тоа и денес така го работи организацијата, кога веќе можам да кажам со сигурност дека како вклучен, непосредно се вклучив после ова комуникација со другите иницијатори во Македонија и така го основавме. Прво се основаше Slow Food Скопје, па вториот конвивиум Slow Food Шарпланинска, во која јас сум основач, и така тргна приказната со Slow Food од 2008-2009 година до денес да се развива. И организацијата денес го практикува тој метод, да кажам, на работа, односно да биде присутна онаму каде што има луѓе кои се идентификуваат со филозофијата на самата организација, ја поддржуваат таа филозофија и делуваат со таа филозофија, значи филозофијата за добра, чиста и правична храна, достапна за секого, да дополне та парола, да кажам, или визија. И значи тоа беше на некој начин љубоча прв поглед. Значи јас во самата филозофија на организацијата и гледајќи се што работи организацијата денес веќе присутна во 160 земји, се идентификував дека ова е мојот тука позив, да, јас тука припаѓам со моето делување. И јадрото на луѓе кои тие први години работевме на етаблирање на Slow Food како име, како движење, како организација во Македонија, се сме се уште заедно, значи се развиваат многу добри пријателски врски меѓу сите нас поврзани во организацијата, и мислам дека тоа се должи на некој начин на едно филтрирање на луѓето кои припаѓаат во оваа организација, и врската која не спојува е храната, едно од нај, како да кажам, задоволувачките нешта. Да, нешто што не држи сите заедно. Заедно, што така, што не обединува, да. Так. И нели нама са се вери најголемите договори и одлуки паѓаат кога ќе се седне на некој ручек, на некој оброк. Многу чисто во Slow Food ние знаеме да кажеме дека трапезата е животниот универзитет. Значи, формалното образование ние сите го завршуваме во ученичките клупи во некоја образовна институција, но собирајќи се дома на трапезата со семејството, со пријателите, прославувајќи ги најубавите мигови од животот, но и најтажните се околу трапезата, и храната е врската во целото. Така. Малку накусо за историјата на Slow Food, иако да кажеме, нашиот град веќе минатата година си доби свој конвивиум, како што се вели со Slow Food речникот, или еве огранок, да кажеме, на Slow Food организацијата. Го имаме Slow Food Прилеп, кој веќе функционира, активно се вклучува во другите активности на Slow Food Македонија, соработува со конвивиумите од другите градови, и генерално тука медиумите и дел од граѓаните се запознати можеби веќе со Slow Food. Меѓутоа, накусо за историјата за настанувањето на Slow Food и што значи Slow Food, што се опфаќа како организација. Знам дека е комплексно и обширно прашање. Да, многу обширна тема која и навистина сакам да ја
Меѓутоа, она главна тема е slow food наспроти fast food, така почнува целата приказна. Приказна, да. Значи, додека стигнеме до моментот slow food контра fast food, предходела една цела деценија и повеќе на формирање на една критична маса на луѓе кои размислуваат слично, кои се визионери истовремено и кои на некој начин ги согледале опасностите од глобализацијата во многу сфери во живеењето, кои денес ние сите ги живееме тие придобивки и последици од глобализацијата, но преку глобализацијата на храна, ова група, согледувајќи ги опасностите од самата глобализација уште 1986 година, ја запалува искрата на slow food. Предходат неколку настани кои се случуваат во тој период, враќањето на голем, значи целата идеја започнува во Италија, во една како светска лулка на гастрономијата, на уживањето во храна, која и денес италијаните се нација која негува особен култ кон добрата храна. И отворањето на Макдоналдс на шпанските скалила во Рим било капката која прелела чашата во оваа група, предходно случувајќи се трагедијата со нуклеарката во Чернобил, враќањето на извозот на вино на целеден Пјемонт регион во Италија, предходат значи неколку настани на овој настан и сето тоа се во контекст на храната. Се сеќавам јас и како дете, како ученик во основно образование тогаш, прво што ни кажа и нашите медиуми што споделуваја, не јадете зелени салати. Самата нуклеарна несреќа се случи, ми се чини, во април во 1986 година и се загади храната на некој начин. Так. И првите предупредувања беа тоа. И сите тие ги иницираат ова група на луѓе, и како што споменав, капката е прелева отворањето на првиот Макдоналдс на шпанските скалила во Рим. И ова група организира протест против фастфудот, против Макдоналдс. Така. И подготвуваат шпагети во големи шерпи, застануваат од спротивната страна на улицата, карши Макдоналдс и започнуваат да ги делат. Значи храната е да се сподели, да се ужива заедно со пријателите, а храната не е да се купи, да се изеде на нога, без да се знае нејзиното потекло, нејзиниот квалитет и да се брза низ динамичните врвици на денешното живење. Практично почнува од еден протест кон храната и со цел да ја наметне, односно да подсети на вистинската улога на храната, дека така е и задоволување на физичката потреба, ама и уживање, и естетика, и начин на живење. Што денес slow food како светска организација со застапена во 160 држави, што денес се работи slow food и што опфаќа, малку така попластично да им представиме на нашите слушатели и гледачи кои не следат. Така. Slow food ја разгледува храната како прашање, како тема на свое делување во еден можне поширок контекст. Велим, имаме како организација кога разгледуваме одредени прашања од темата храна, холистички пристап, земајќи ги во предвид и факторите кои влијат врз производството, дистрибуцијата и конзумацијата на храна, кои и директно и индиректно влијат, но и како храната, односно која храна ќе се произведи, дистрибуира и конзумира, влијае врз средината, врз здравјето на луѓето. Значи, целиот тој систем се нарекува денес, не само slow food и многу други организации ги имат префатено, систем на храна. Значи, сите тие интеракции во тој ланец од производство до конзумација кои настануваат, се разгледуваат во еден комплексен сплет на околности и фактори кои влијат. Појавата на slow food и проблемите со храната не настануваат во, како што споменав, 86-та година. Так. Значи тоа се провлекува претходно со зелената револуција, со индустриализација на земјоделството, со развојот, агресивниот развој на прехранбената индустрија. Се тие бележат еден галопирачки раст и глобализацијата придонесува за една унификација на храната во светот и тоа во прилично лош квалитет,
бидејќи големото производство на храна од прехранбената индустрија е водено од профит, не од потребата да се задоволат нутритивните потреби на конзументите. Так. Но ние сите, како конзументи на храна, имаме право што да избереме за нашите пари, што да избереме, што ќе купиме и што ќе конзумираме. На некој начин, ние секојдневно, седнувајќи на трапезата, гласаме која храна да се произведува. И Slow Food своето делување го темели токму на ова позиција. Да изградиме одржлив систем на храна, каде што ќе се запазат вистинските вредности. Ќе се поддржат малите производители во локалните средини, локалниот биодиверзитет, бидејќи локалниот биодиверзитет ја гарантира и нината на нашата храна на ова поднебје, тука каде што ние живееме или било кое човечко существо обстојува на планетата Земја, начинот на кој ќе се дистрибуира и кој ќе ја конзумира и какво дејство ќе има врз неговото тело, но и врз животната средина со креирањето на сите отпадоци и ресурси кои се трошат за производството на таа храна. И затоа Slow Food го сублимира тоа во филозофијата за добра, чиста и правична храна. Добра храна е која потекнува од малите производители, од локалниот биодиверзитет, која е одгледана со љубов, со почитување на некој традиција, локалната култура, традиционалните методи на производство, чиста, со користење на одржливи методи на производство, без употреба на хемиски средства, на полињата и во одгледувањето на добитокот, храна која не влијае негативно врз животната средина и врз здравјето на конзументите, и третиот збор, правична, значи фер цена, која е плаќа купувачот на храната и фер заработка за производителот. Значи тоа е та третата социјална компонента која големата индустрија ја занемарува. Тука се подразбира и правична распределба, предпоставувам. Така, да. Секој да може да дојде до таа храна, да има можност. Пред нас тука се доста материјали, сето во продукција на Slow Food Македонија. Што конкретно Slow Food Македонија работи сега? Рековме, постои веќе од 2008 година, во 2018 ја добиваме и националната организација. Денес имаме колку конвивиуми како Slow Food Македонија и кои се актуелните проекти? Така, Slow Food Македонија е национална мрежа на организацијата во нашата земја, во Македонија, и како што спомнаве, делуваме од 2008 година, веќе 13 години. Започнавме како неколку граноци, конвивиуми, за во бележејќи голем раст, имплементирајќи бројни програми кои ги спроведува Slow Food и во други земји, превземајќи ги од Slow Food Интернационал. За во 2018 година ние веќе да ја формираме и националната организација, значи сегашната структура на организацијата подразбира две нивоа, национална, Slow Food Македонија, која представува еден вид на чадор организација на целокупното делување на организацијата во Македонија, и локалните организации кои во моментот се на број 10, Slow Food Прилепе е една од локалните организации. За жал, пандемијата ги одложи некои наши планови, иницијативи за отворање на нови конвивиуми. Имаме уште 6 иницијативи за отворање на 6 нови конвивиуми. Тука најзрели иницијативи се Slow Food Охрид, Slow Food Преспа, Slow Food Тетово, ќе ги издвојам. А добре дојдени се и сите иницијативи и од други градови каде што и села каде што не е присутна самата организација. Како делуваме? Значи, делуваме во цел спектар на тој систем на храна кој го спомнав, од производство до конзумацијата на храна. Работиме проекти за заштита на биодиверзитетот, каталогизираме голем број на локални семиња, раси на добиток, преработени производи во арката на вкусови. Тоа е еден светски каталог каде се каталогизираат овие загрозени производи, значи тоа е еден вид на црвена листа на загрозени вкусови. Понатаму развиваме президиуми, тоа се групи, групации, асоцијации на производители кои се грижат за зачувување на одреден производ,
Во Македонија ги имаме 5 президиуми. Прв основан е во 2010 година сладкото од диви смокви, сирењата од Мавровореканскиот регион, каде што спаѓаат и познатите галички кашкавал, да, белото сирење. Понатаму трет президиум е Буковската пипер од селото Буково крај Битола. Четврт президиум е Македонската медоносна пчела, Apis mellifera macedonica, тука работиме заедно со асоциацијата МАКБИ. И петтиот президиум е президиумот на станушината на автоктона сорта на грозје и производите кои се добиваат од ова сорта на грозје, пред се вино, ракија, маджун и други производи. Имаме голем број опишани и опишани производи во нашата база, во продуцирани во голем број на материјали кои сме ги издавале, но сегашните капацитети ни дозволиле да формираме 5 президиуми. Се надевам во иднина ќе ги имаме многу повеќе и многу повеќе производи да промовираме и кога одиме на настаните на меѓународно ниво. Понатаму, сите овие производи ги промовираме со помош на Алијансата на готвачи, тоа е секција на готвачи која спроведуваат филозофијата на Slow Food во подготовката и презентацијата на храна. Последните години работиме многу повеќе на едукација на храна, едукација за младите. Тука имаме развиено две програми кои се имплементираат во училиштата. Програмата за сензорна едукација, односно тренинг на сетилата. Знаеме дека новите генерации козјо сирење им смрди, навикнати се само на вкусот на пилешки стеки на кетчуп. Пробуваме преку ова програма да ги направиме да бидат мали љубопитни детективи на вкусови. Да ги научат сетилата на оно што е традиционално, на оно што е наше, така, и на крајот на оно што е навистина квалитетно. Да, бидејќи сетилата се нашиот прв инструмент со кој детектираме нешто дали е добро или не е добра храна или е расипана храна. Многу поамбициозна е програмата за училишни градини, каде што се вклучени преку 20 основни училишта, 10 во Скопје и 10 во Пелагонискиот и Југозападниот регион од Македонија. Особено сме горди на ова програма, бидејќи развивме голем број на едукативни алатки, материјали. Да, еве, некои се тука пред нас, најголем дел. Така? Се поголем дел од овие материјали. Во различен степен сме чекор на спроведување на ова програма во тие 20 училишта, значи имаме од целосно завршени изградени училишни градини каде што се спроведуваат едукативни активности до училишта кои се во прва фаза, односно градење на капацитетите на самото училиште, на тимот, на самиот колектив и на локалниот конвивиум. Еве тука да го пофалам Slow Food Прилеп како најмлад конвивиум кој постои не цели 2 години, а веќе 4 училишта се вклучени во оваа програма. И особено ме прави горсто и во самите училишта, од самите директори и така, колективи е многу прифатен, многу добро прифатена оваа програма. Во следните години планираме да развиеме уште една училишна програма. Работно да сега се нарекува Slow Food во училишната кујна, бидејќи голем број на училишта имат училишни кујни, но се не се употребуваат или се служи храна која не ги задоволува нутривните потреби на учениците. А ние сакаме да ги едуцираме за вистинската храна, значи она што, да кажем, ако со претходните програми ги опативме тренингот на сетилата, како да се произведи храната, со оваа програма сакаме да го опфатиме сегментот на подготовка на храна. И ме радува фактот што Министерството за образование веќе има поставено изборни предмети како градинарство, готварство, каде што веќе и наставниците кои се вклучени во координација со Slow Food ги избират овие програми и ќе можат да ги користат овие наставни. Така, од Slow Food веќе имаат комплетна програма која може да употребуваат понатаму, да. Понатаму, како Slow Food во поддршка на локалните производители, развиваме неколку водичи, значи, еве да го покажам, пред нас е
Токму за тоа сакав да го да зборуваме како најново нешто во продукција така, на еве ова ексклузивно е кај тебе во емисија, значи промоцијата ќе биде следната недела во Скопје, ова е еден вид на предпромоција, првото така, издание на Slow Food гостилници, тоа е Водич, Водич со препорачани места каде добро се јаде во рестораните во Македонија. Опфатени се сега ресторани од Западна Македонија, но во следните години ќе се шири овој концепт на на slow food и во представување на тие. Да, значи ова се ресторани кои нудат на менијата локални специјалитети, значи од регионот од каде се наоѓаат и ќе се надевам ќе прерасне овај Водич заедно со вториот Водич кој веќе е готов и ќе оди на печат следни веденови, Slow Wine, значи Водич за препорачани винари. И се надеваме ќе го надоградиме уште со неколку Водичи во следните години, Slow Food Travel за slow food дестинации, така, туризмот, и slow beer за новата генерација на пивари во Македонија, крафт пивари, да, семејните винари и новите занаетчиски пивари се една наша гордост, бидејќи во изменатите години, она што и како трет сегмент да го споменам, покрај да и поддршката на малите производители за чувањето на биодиверзитетот и едукацијата за храна, е застапување и лобирање. Значи, Slow Food работи во поддршка на малите производства пред институциите да ги застапува нивните проблеми, да се донесуваат регулативи и програми во поддршка на малите производители, кои ќе им го олеснат пристапот на пазарот, значи конкуренцијата е голема на пазарот, тука се и големите производители, но ние им помагаме на ова категорија на мали семејни производства, бидејќи сметаме дека тие се иднината на нашата храна на некој начин. Така, а со тоа и на иднината воопшто. Бидејќи зборувавме за гостилниците и за Водичот, а во наредната наша рубрика Пиши вака, ќе токму Николче ќе ни представи еден рецепт, бидејќи покрај што се занимава со храна и гурмана и сака да готви. Меѓутоа, пред тоа, јас ќе го замолам Николче да не освежи со музика, Зарина Првасев да ќе ја слушаме. А потоа во при крајот кога ќе го завршиме, пред да го завршиме нели разговорот, да кажеме како можат луѓето да се вклучат во Slow Food и да го споделиме рецептот. Amor.
само. Ем горски, ем полски. Ја гледате и слушате градината на Филип. Разговараме со Николче Николовски од Slow Food Македонија. Кога го привршуваме делот околу Slow Food организацијата, да кажеме како оние кои денес не слуша и гледа, може би ги заинтересира оваа приказна, па како можат да се вклучат во Slow Food организацијата и од свој аспект да дадат придонес, да научат, да дегустираат и да уживаат. Slow Food е организација на членови. И наш најголем капитал и бенефит се луѓето во Slow Food кои се членуваат организацијата. Значи тоа се членови кои се зачленуваат, плаќаат годишна членарина, припаѓаат на некој локален конвивиум, значи индивидуалните членови се во локалните конвивиуми, каде се зачленуваат со обраќање до локалниот лидер или можат да ни пишат, да ни скомуницират на нашата официјална страница slowfood.mk или на нашите Facebook и Instagram профили и пејџови. Ние ќе ги насочиме кон кој конвивиум да се, оне што е кон што оформен или да иницират формирање на нов конвивиум, некаде каде што не се. Значи, за да се формира нов конвивиум, ни се потребни иницијатива од десетина луѓе кои понатаму ќе осмислат програма како ќе делуваат во рамки на Slow Food филозофијата. Значи, едноставно да не искомуницират. Ние понатаму ќе им дадеме социјалните мрежи. Така. А инаку за прилепчање го имаме Slow Food прилеп на исто така на социјалните мрежи, така што за оние што се од прилеп и околината можат да си го најдат своето место. А во пиши вака рубриката споделуваме рецепти, обично кога нашите гости се подготвени, кога се гурмани и готвачи, ја користиме можноста да ни споделат тие рецепти. Таков случај е денес, имаш рецепт кој ќе го споделиш со нашите, со сите оние што не следат, но пред тоа, бидејќи рубриката се вика пиши вака, ти сакаш нешто важно да им кажеш што можете да го запишат. Така, јас буквално си ја сватив оваа задача, така, како нешто да запишиме, нешто што е битно. И знам дека многу имаш прекрасни емисии, прекрасни гости, се надевам низ цела сезона ќе провеат голем број на традиционални рецепти. Јас, за жал, не сум толку искусен да готвам традиционални рецепти кои сакат посебно внимание, знаење, вештини, да спомнам како турлитава, сарма да виткам или ѓомлезе да испечиме. Моето готвење е со оглед на динамиката на мојата работа, ние сме Slow Food, но позади Slow Food седи една динамична екипа која е цело време во движење и моето готвење е прилично динамично и брзо. Но наш и во такво готвење можеме да запазиме филозофијата на Slow Food. Многу често знаат да ни кажат, вие сте организација за здрава храна, која храна е здрава. Мене лично и многу ми смета тој термин здрава храна, бидејќи е злоупотребен од маркетингот тој термин. И велиме, ние сме за добра, чиста и правична храна. Што се то подразбира, објаснавме и во принципите на самата организација, но буквално сега можат и да запишат вашите слушатели. Ќе ви прочитам еден манифест, оригинално се вика
A Manifest of Eaters, значи буквално преведен манифест на јадачите, односно на конзументите, кој го има напишано Майкл Полан. Майкл Полан е еден од водечките умови во поглед на пишаниот збор за храна, активист, новинар во Америка, кој буквално има преку 10 книги издадено во последниве 30-тина години. Ќе ги спомнам само Ботаника на желбата, Дилема на омниворите, Во одбрана на храната, и има еден манифест кој ќе пробам да ви го прочитам. И тука ќе најдеме многу совети за она што значи вистинска здрава храна. Вика вака: јадете храна, не премногу, главно растенија. Затоа и денес ви избрав таков рецепт. Имајте ги сите оброци на трапезата. Јадете бавно. Обидете се да не јадете сами. Значи ова се што зборувавме денес. Препуштете си чаша вино со вечерата. Не јадете ништо што вашата баба не би го препознала како храна. Значи она што го произведува прехранбената индустрија. Избегнувајте производи што содржат состојки кои се непознати, необјаснети или повеќе од 5 работи на број. Купувајте од локални продавници. Немојте да полните гориво додека вашиот автомобил работи. Плаќај повеќе, јади помалку. Јадете добра храна од здрави почви. Јадете дива храна кога можете. Готви и ако можеш, засади градина, баш како градината на Филип. Мислам, каде поубав крај на овој наш разговор, а сега да го споделиме рецептот. Рецептот, препоставувам дека вашите слушатели и гледачи ќе ги видат. Така. Значи, се обидов да споделам, нема ни име, еве, денес да му дадем име на ова готвење. Ајде да размислим. Да, тоа е еден вид на поп-ап готвење. Така. Каде што, буквално јас отидов во мојата градина, така, набрав зеленчуци и во 15 минути сготвив прекрасен ручек, кој може да се послуши самостојно или како гарнир. Содржи што? Сакав да покажам дека здравата храна не мора да чини многу, кога е набрана во сезона, посебно и од собствена градина. Сакав да покажам како на едноставен начин можеме да ги скомбинираме зеленчуците со одредени зачини и тревки, за да станат многу вкусни. Така. Е, сега не е презентацијата. Ова е баш брза, бавна храна, така, fast slow food, во алуминска хартија, но следен пат би го повторил во земјени тави со капаци, би било исто так добро. Значи, што спремив? Моркови со розмарин, ким и лук, наросени со крупна сол и маслиново масло, боранија со кромит, лук, свежа мајчина душица, црвен бибер, маслиново и крупна сол, и зелени тиквички со жалфија, кари, маслиново масло и сол. Количините се зависно колку имаме, колку лица имаме за оброк. Едноставна е подготовката, се замотуваат како бовчи во алуминиумската хартија, се редат во плехче и во загрејана редна се печат 15 до 20 така минути. И пресно подготвени се конзумираат. Значи, една здрава обработка на храната. Да. Немаме масло. Многу маслиново масло, значи, да, масло, без многу голема термичка обработка. Може би малку спорен е момент со алуминиумската хартија, бидејќи се завиткани во неја, значи директен контакт. Но, има некој студи. По-добра варијанта би била земјата. Да, да. Но сакав да го покажам тој поп-ап момент во готвење. Инаку ова е, не е нешто многу далеко од нашата традиција. Ако зборувавме Словуд се грижи за традицијата, ова храна и овој вид на исхрана е на линија со нашите пости. Значи, скоро половина година во календар, во православниот календар се денови на пости. Исто, еве, ќе се повикам на Италија и традицијата од каде потекнува Словуд, и имат една кузина повера, значи кујна на сиромашните, која ни традицијата ја јаделе најсиромашните слоеви на населението во Италија. Значи, да си скористи се што дала природата, сите остатоци од претходниот оброк да се употребат, не знам, сварениот ориз кој си изладил, да си скористи се направат ќофтиња, па да се подготви понатаму, но денес... Значи, одлишто нешто. Да, е така, буквално. Што велам дека нашите баби умеле од многу малку артикли,
да направат храна так, за сите. Така. А и тоа е на линија и тренд сега и таа кузина повера што ја споменав. Овој вид на храна е тренд на во борба со климатските промени. Тука би ги додал, имавме поранија како мешунка. Да се адаптираме. Да се адаптираме, да конзумираме храна која има многу мало влијание врз животната средина. Значи и при нивното производство, ако пример за граф ни се потребни 100 литри вода да се наводни за да така добиеме килограм граф, за говедско месо ни се потребни за да се произведе 1 килограм месо 15.500 литри вода. Значи штедиме вода, штедиме помало влијание, помалку CO2 испуштаме во животната среда. Токму овие факти нека бидат порака за размисла кон гледачите и слушателите. Огромно благодарам што допатува од Битола да бидеш наш гостин во градината на Филип. Ние сега ќе слушнеме повторно, ќе ги слушнеме звуците на инструменталистите и вокал од Зарина Првасевда. И на столчето каде што сега седи Николче ќе седне нашиот втор гостин Владко Алексовски, карвинг уметник од Прилеп, да научиме што е карвинг и во студиото ќе изработи нешто во таа карвинг уметност. Како храната може да биде и уметност. Останете со градината на Филип.
веројатно ја виделе во изведба моја и на Филип. Така да, ајде сега во живо. Галот звуците на Зарина Првасевда не информираше и не едуцираше разговорот со Николче Николовски, а во нашето студио е Владко Алексовски, карвинг артист, успешен и познат не само во нашиот град, не само во нашата држава, туку и надвор од Македонија. Тој е во студиото, ќе можете да ги погледнете неговите ремек дела, изработени токму со посебната техника карвинг. Но пред да разговараме со него, тој веќе е во студиото и веќе прави едно такво ремек дело од една тиквичка. Да, ние сите знаеме да испржиме тиквичка или да полниме тиквичка или не знам како уште да ја подготвуваме, ама да направиме ваква уметност, знае Владко Алексовски само, а ние треба да учиме или едноставно да се препуштиме и да се воодушевуваме. Во рубриката «Во градината има само љубов» ја представивме смоквата како зеленчу, како овошје, а цветен вид е рудбекијата, кој го представуваме сега. На екранот ќе видите едно жолто цвете што наликува на сончоглед. Не е тоа сончоглед. Тоа е цветето рудбекија. Јас го имам во мојот двор, го изгубив и еве сега правам напор повторно да го најдам и да го насадам. Потекнува од Северна Америка, погледот го привлекува со темното око кое се истакнува во средината и околу кое се наредени жолтите латици. Тоа е трајница, како што се вели, значи повеќе годишно цветно растение, многу отпорно успева на секаква почва. Почнува да цвета во јули и цвета до крајот на септември. Долго ја разубавува и внесува светлина во нашата градина. Расте како грмушка со многу изданоци, постојат видови кои растат до 60 сантиметри и кои достигнуваат висина дури и до 2 метри.
Најдобро е да се насадат на крајот на градината во дел заштитен од ветер и задолжително да се подпрат, особено ова се однесува на повисоките видови. Најмногу на рудбекијата ја одговара сончево место или лесна полусенка и се разбира умерена влага. Се размножува со семе или со делење на коренот во рана пролет. Таму каде е посадена, таа со изданоците од коренот сама се размножува и се проширува. Ако не сакате да се создаде многу семе, треба да не се прошири низ целата градина, тогаш треба редовно да ги одсекуваме предцветаните цветови. На есен, кога целосно ќе предцвета, цветните стебленца треба да се исечат целосно. На пролет, пред да почне бујниот раст, треба да се ископа околу коренот на рудбекијата, да се стави ѓубриво за да може во периодот на интензивен раст да имаме убаво и раскошно цветење. Цветните стебла се цврсти, може да се користи како режано цвеќе за цветни декорации за користење во вазна. Цветовите долго траат во вода, но треба да се наберат додека не се целосно отворени, како би овозможиле подолго цветање и подолго траење во вазната и во цветната декорација во нашиот дом. Предпоставувам дека ве привлече она што го зборуваме за рудбекијата, ќе ја побарате и ќе ја насадите, особено затоа што станува за збор за едно цвеќе кое со години цвета, а многу лесно се одржува. Тоа е во однос на оној информативен, едукативен дел, а ние продолжуваме да се едуцираме, информираме, забавуваме и да учиме нешто ново, токму преку ова што сега ќе го зборуваме, карвинг уметност. Карвинг уметност која потекнува од Азија, но за тоа повеќе ќе ни зборува Владко Алексовски. Добро вечер и добре ни дојде. Добро вечер, благодарам на поканата. Јас сум Владко Алексовски. Зборуваме за карвинг, како што кажавте, потекнува од Азија. Потеклото му е од Кина. Така. Потоа се префрла на Тајланд. До ден денеска најдобрите и најголемите мајстори потекнуваат од тие простори. Академијата за карвинг се најдува во Сијам. Мајсторите што се најдобри по потекло се од Тајланд, што држат тие онлайн часови, курсови, можеш слободно кај нив да поидеш на курс, на час по карвинг. Мојот професор, што ја што случав преку Скайп, потекнува од Тајланд, тие живеат моментално во Норвешка. Само таа се бави професионално со карвинг, беше професор на Сијамска академија. Јас овој занаят го научив од незе преку Скайп. А Владко, што сте вие по професија и како дојде да се информирате за карвинг уметноста и да стане дел од вашето живење? Јас по професија сум готвач. Така. Работам кетеринг. Пред околу 10 години почнавме да се занимавам со карвинг, работевме по големи евенти, по големи собери. Така. Спремавме коктели за околу 500-600 гости. Така се роди идејава да и јадење обиде издекорирано, да се јади со очи, буквално наречено. Так, так. Така се роди со идеја да почнам да работам со овоше, со зеленчук, декорација на овоше на зеленчук. Потоа стапив во контакт со професорот што ми беше. Разменивме неколку искуства, јас неколку рецепти, таа почна ми кажува, до ден денеска сме пријатели, до ден денеска уште учим од неа. Така. А овде гледаме еве две лубеници кои се сработени, јас така во неалата реков кај на карвингот, нели обично ние знаеме до едно фенерче да направиме так. И да ги израдуваме децата, но овде пред нас имаме ревинг дела од лубеница. Так. Колку време е потребно еве да се сработи и да речеме еден од овие примероци? Се зависи од комплексност на апликацијата. Така. Во карвингов има неколку стилови, тоа не го кажавме, сакам само така да напоменам, дека во карвингот има три стила. 3D, тај стил и фейс карвинг. Кога се договаравме, вие ми спомнавте дека тај вие... Мојот предизвик е тај, ќе ви кажам и зошто понатам. Така. Само да објаснам за лубеницата. Тука имаме основен тај стил на оваа лубеница. Мене за оваа изработка ми е потребно околу 45 минути, до 1 час. Так. Тука имаме 3D рози, така, изведени на лубеницата. Ако лубеницата биди со се кожата, тогаш не е 3D, значи станува збор само за карвинг на роза. Так. Најосновен модел на карвинг. Доколку се одземе,
но внимателно се одзема. И добиваме ова како шенелик, делува како букет, како целиот букет. Е, сега, основен алат, најосновниот алат за овие работи, тај нож. Тај нож. Тај. Тај дабл блейд. Ова е дабл блейд нож. Така. Значи, за длабочина и за чистина. Најбитна од се е длабочината. Внатре, лубеница. Значи, за оваа длабочина, спорувам. Правим новец за внатре. Таа е најбитна и најценета длабочина. Колку подлабоко и колку попрецизно и колку почисто, толку е подобро апликацијата. Без разлика дали ќе биде цела лубеница или ќе биде само барем да биде 30% од продуктот сработен. Али да биде чисто и да биде длабина внатре. Често прочитав дека од Кина карвинг уметноста станува едно време тренд и во руските држави. Точно. И се задржува како ете еден нов начин на украсување, на декорирање на храната кој е привлечен и понатаму се развива. А што можеме да кажеме за карвинг техниката овде кај нас? За карвинг техниката кај нас вака сега моментално имаме ние и добри мајстори кај нас. Така. Не сме многу на број. Ние сме околу 4 карвинг мајстори, зборувам за професионално што се бава за карвинг. За околу четворица сме. Ние имаме одено по многу надпревари. Имаме присутувано на многу турнири со карвинг. Да, тоа баш сакам понатаму да го разговарам и за твоите лични успеси. Така. Значи имаме само 4 карвинг мајстори прилика во државава. Професионално што се бава. Така. Оти тоа... мораме да разграничиме кетеринг декорација со карвинг декорација. Так. Тоа мораме да го разграничиме. Вие сте, кога велиме професионален карвинг мајстор, значи некој што посетувал академија за... Така? Јас немам поседувано академија, така? Меѓутоа имам поседувано, посетувано на превари и курсеви. Так. И бројни се, препознаена е вашата работа, квалитетот на оно што го работите. И да споменеме дел од тие успеси, патувања, фестивали, конкурси. Вака се почна далеч на 2014 година, ако така. Не се лажам. Се мислам дека беше 2014 година. Јас бев во Подем со карвин. Така. Многу го сакам исто како и денес кај што го сакам. Не престанам да го сакам карвин, никогаш. Може и никогаш нема да престанам. Дај Боже. Може и никогаш нема да престанам. Многу го сакам, многу работам, посебно таа апликација. Во тоа време имаше распишано такмичење на карвинг мајстори, ништо друго, не ни знаев. Едноставно колешката што ми е од Неготино, таа се пријави, двајцата не пријави, заминуваме на такмичење во Софија. Так. Тоа беше во Софија. Меѓутоа таа откажа, не знам, комплексна ситуација нешто. Так. Јас останав со уште едно дете од Македонија. Заминавме сами двајцата, тотално. Не ни знаев дека станува збор за балкански турнир. Не ни знаев дека јас ќе се соочам со едни најдобрите на Балкан. Значи тоа воопшто не ми беше јасен кодексот на однесување. Так, јасно, прв пат. Абсолютно ништо, прв пат. За прв пат, е сега, малце таму е по сите такмичења дилема. Мислам, не е тоа дилема, за добар карвинг мајстор не станува никаква дилема, пошто имаме 3 дена работа и во сите тие 3 дена ние имаме различен стил на работа. Првиот ден ти е фристайл. Значи работиш слободно и да се докажеш во тоа што си најдобар. Така. Вториот ден работиш во пар. Во пар? Во пар. Така. Комисијата и жирито што се состои од суди за карвинг, тие ти бираат пар. Во принцип оди еден послаб, еден подобар. Или еден тај, еден триде. Аха, различна... Ако веќе ги се завзема тие стилови. Третиот ден ви дава тема. Добро, мотив кој мора да се сработи. Да, е сега тука настанува кај многу мајстори таа дилема, зошто не ја дава од првиот ден кога ќе појди. И никогаш до сега не ми старало име на јасно зошто од предодење, пред закажување, не ми ја објаснува која е тема. Току пред седнување, исто како кај вас во студио кога дојдов, сега да ми речеш нема карвин, ке види готвење нешто, ќе готвим. Аха. Ете тоа е тоа. И... Да, веројатно испитуваат колку сте подготвени. Да. Така, тоа е може би целта. Така. Успешно го завршив тоа такмичење. Така. Јас освоив прва медаља ми беше бронза и втора медаља истиот ден зедов сребро. Бев презадоволен и јас беше презадоволен и судијата. Како самоук мајстор што се учев преку Skype со професорот од Тајланд да речам, така. Али пак преку Skype, не е во живо. Јас не е во живо, да, не е директно. Беа презадоволен.
единствена мана, и то го кажувам и пак ќе го кажам, дека најбитното на карвингот е овој кругов. Значи, најбитното нешто круг кој ќе работиш, само кругот да биде прав. 360 степени да се биде круг, ништо друго. Мене само тоа ми фале што беше. Успешно го завршивме тоа нешто, се вративме дома, почнав уште повеќе да вежбам, уште повеќе да работам. Следуваа други такмичари. Следуваше гастромак во Македонија. Не се представи како такмичар, али како панел представувач појде. Така. Пошто во тој момент, знаете како, кај нас е, како што ви напоменав, ние сме четвори за карвингмајстори. За да соберам екипа, е тешко. Мене ми треба време. Така. А не ни знае ФСЕ, наредната година беше многу болесно да се собере екип. Пошто јас имам пријатели од Бугарија, имам од Турција пријатели, шо од Србија имам пријатели што дојде да се такмиче со нас овде во Македонија. Веќе бевме една екипа од околу 10-12 такмичари, и то добри такмичари. Е сега понатаму се надевам дека ќе прераснеме во екипа од преку 30-40 такмичари. Од Балканот? Да. Така. А понатаму следува други успеси, други патрони. Да, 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 споменеме некои, ете, од може би најважни или најдраги учества или пак награди. Сите ми се драги, искрено да ви добро, кажам, се ми е драго. Добро, страста со која страста, работиш ова. Страста, искрено да бидам, јас мене, нај, 2018 година, мислам, извиќаќе се измирам, со години ме малце може ја да, ќе повркам работа. Не, не. Се мислам дека беше 2018 година, гостував на Интернационален гастрофестивал во Истанбул. Така. Таму беа 3000 такмичари. Зборам за и за готвачи, и за сладкари, и за пекари, и за карвинг мајстори. Буквално се бевме околу 3000 такмичари. И јас таму освоив златен медал за карвинг. Имавме суди од Турција, суди од Бугарија и мислам дека беше Ернио од Србија. Таму го освојувам златниот медал. Се вратив, тогаш бев и гост и мислам негде, не знам каде, некој ми се јави. После тоа малце стагнирав, мислам не стагнирав. Си пробажам дома, си работам, се си чепкав. После следуваше гастромак. И потоа голем предизвик ми беше да заминам во Чешка. Чесите има нивна академија за карвинг, карвинг академија. Тие се многу добри мајстори во Европа. Така. Чесите и поляците. Тие го работа карвинго исто, е сега јас се пријавив таму, меѓутоа чекав потврден одговор. Се мислам дека тие први не разгледуваат работата, што работиш и како работиш, потоа те дават потврден одговор, дали може да присутствуваш кај нив или нема да може да присутствуваш. До кој ниво си едноставно? Да, да, да. Така. Е сега да напоменам и друга работа. Такмичењава, што беа во Истанбул, во Софија, така, во Србија, во Македонија. Продуктите се три продукти, основни. Значи можеш да одбереш тиква, лубеница, јаболко. Две лубеници, јаболко. Две тикви, лубеница. Таму беше сосема различен кодекс. Без пет продукти не те есапат по... како мајстор. Значи јас да, му викам три очекував. Пет продукти се мајсторски. И кои беа пет? Си бираш тикве, лубеница, јаболко? Јаболко, диња и од нивна, мислам, не од нивна, од она мексиканска сорта на диња, што ја вика во европска. Маха. И од незапиш. Е, сега, темата ти ја дава тие пред време. Ти кажува темава тие музика и свечи. За да ве инспирираш што можеш по ово да го направиш нешто. Ти пример како музика и цвеќе може да се представиш само со рози, може да направиш рози, може да направиш виолина или гитара, 3D техника и готово. И да излезеш лавон. Таму имаше пликанти буквално што што беа во 3D техника Моцарт беше нацрт. Моцарт од Битлз. Веќе ни е јасен степенот на. Да, да, да. Али и таму освоив награда. Јас со две награди се вратив. Две бронзини медали и таму освоив. И со такмичењата завршив. Тоа беше 2019 година, така. Мислам. Сега со овие неубе работи со корона, што се случува, веќе е стагнирано сето. Така, така. Јас требаше да бидам гостин во Србија, меѓу тоа комплексна ситуација со колегите што бораше да заминиме со короната, нешто се случи и не... Веројатно што ќе се среди малку ситуација, а повторно ќе се отворат можности. Апсолутно. Рековте дека и Турција, и другите балкански земји, и Европа се доста посветени.
Како е кај нас препозната, како е кај нас препозната карвинг уметноста и еве да речеме колку оние што дегустираат храна, што посетуваат ресторани, обрнуваат внимание на естетиката и колку еве рестораните, хотелите би ангажирале еден карвинг мајстор за да имаат што по свечена, што по богата и што по необична трапеза. Во последно време ме радува тоа нешто што почнуваат веќе да го ценат карвингот, што почнуваат да бараат луѓе за полго да изгледа и масата, за полго да изгледа јадењето, за полго да види буквално општо за сите. Веќе почнуваме има најава, да речем, и колегиве што ми се ангажирани по хотели за стрикно за карвинг, за таа позиција на карвинг. И тоа ме радува. Сигурно предпоставувам сега како готвач и човек кој се занимава со кетеринг, предпоставувам дека доста карвингот го вклучувате во... Јас карвингот мој го вклучувам во мојот кетеринг 10 години, кога работам карвинг без кетеринг, без карвинг, само по желба на гостино доколку тој не сака. Так, јасно. Инаку обавезно. А дали плодовите што се украсени можат да се конзумираат? Да, во секој случај. Така. Не користиме апсолутно, јас ги прскам само со вода и со лимон да трае, и затоа и не трае многу. Таа трае може да трае околу 3 дена. Тиквата е потрајна, доколку ја држуваш во фрижидер на температура од 4 степени и доколку се одржува со вода со лимон, таа може да трае околу 2 недели. Так. Мене ми има толку трајање. Како се дружите, односно како соработувате овде на ниво на Балканот и на Македонија, освен на тие семинари? Дали постои поддршка меѓу карвинг уметниците? Секогаш, од секогаш постои поддршка преку социјални мрежи, преку телефон, се достапни секој ден, се слушаме, секој ден се пишуваме, секој ден имаме нови идеи, ја што сум направил во Чешка, што направиле, пушта слика да видиме, да се корегираме, моје мислење, јас од нивно мислење да побарам. Апсолутно, скоро секој ден, до сега сме немале ние некоја непријатна ситуација со колега или со никогаш до сега. И како, например, со вас можат да исконтактират, еве, гледачи, слушатели, што денес може би ќе не слушаат или прв пат се соочуваат со терминот карвинг, уметност, прв пат гледаат вакви изработки, како можат да ви исконтактираат и, например, има некој одреден повод, па сакаат, ете, на необичен начин да ја украсат својата празнична трапеза. Може да исконтактираат преку моите профили на Инстаграм и на Фейсбук. Јас сум Владко Алексовски, Инстаграм сум Владко Карвинг. Така. Уште ми сакав да прашам, еве денес тоа е украс уметност. Што била првата иницијатива на почетоците на карвингот? Дали е естетски повторно естетска причина? Што се сакало да се постигне со украсувањето? Исто естетска причина за на кралскиот двор. За на кралскиот двор за повеќе да биде фасциниран. Кралот приредувале такви резби на зеленчук на лоши. Така. Значи до ден денес до ја ден држи денес, таа да. Линија карвинг. Само да напоменам, сакам дека јапонскиот стил што го работа јапонците моментално, така, не е доминантен многу, али е страшно совршен. Веќе влегуваат тие со нивни стил во карвингот. Да не речам и нивни печат на карвинг. Иако, значи, потекнува од Кина, да. А Јапонија си има свој печат. Си има свој печат во карвингот. Ја по моје мислам дека тој стил е страшно добар. А дали Кина уште го држи приматот на земја, бидејќи од таму потекнува, дека карвинг уметниците од Кина се може би најсовршени, најдобри, или не? Едни од најдобрите. Според мене најдобрите се моментално во Тајланд. Така. Тајланд и Виетнам. Тие го држат приматот на светски мајстори. Потоа одиме Кина, Јапонија, Чешка, да не ги забораваме, страшно добри. Русија спомнавте исто, така. Страшно добри. А овде на овие наши балкански екси простори, како стојат работите? Нашиот простори најблиску за часови по карвинг е Бугарија. Најблиску и најдобро можеме да се научиме таму. А она е судија по карвинг, иначе мој добар пријател. Таа дава часови, може да ве научи страшно добро. Единствено на Балканов е таму, за сега. Так. Сега понатаму, може би, јас нешто би... Так.
би средил. Дали во тој контекст да размислувате, може би е кога некој колега или може би млад некој човек би изразил желба да, да научи нешто, дали сте расположени да пренесете дело? Секогаш. Вашето... Секогаш, ланска, лани беше, стапивме во контакт со колеги преко една група. Има доста заинтересирани, меѓутоа времето не ми дозволи да, да излезам и да држам часот, мислам да му објаснам на луѓето. Со оглед на ситуацијата. Со оглед и на ситуацијата што беше крајно загрижувачка, посебно за Прилеп кај нас, и со оглед на тоа што јас едноставно не можев, бев преокупиран со некои други работи. Так. Се надевам дека оваа година и оваа есен ќе бидеме многу можности. Ќе останеме во контакт за слободно да ни известите и да ја расшириме таа порака кога вие ќе работите, да, да слушнат нашите гледачи и слушатели и оние што се заинтересирани да се вклучат. Јас би сакал сега музиче малку, а потоа ќе се вратиме со Владко и да го видиме крајниот резултат на оно што го сработил. Дали може така? Еве, музика. Фала многу. Е следнава песна која доаѓа, некој ми каже... Субтитры сделал DimaTorzok.
Што ќе биде со нашата земја и со светот, зависи од тоа како ќе го користиме она што другите ни го оставиле, рекол Роберт Ф. Кенеди. А ако се однесуваме одговорно кон нашата земја, ако со љубов ја работиме, ако се насладуваме на плодот од нашата работа, на потта, на маката и на грубите раце, сигурно ќе оставиме подобар свет за оние што доаѓаат по нас. Дај Боже да имаме што повеќе креативци и вредни луѓе и да ја шириме убавата мисла и да шириме поттик и да работиме и да создаваме. Еден таков креативец тука е со нас и еве привршува едно дело од тиквичка, додека вие ги гледате овие ремек дела од Лубеница, работени во карвинг техника. Владко Алексовски тука од тиквица ни, од тиквичка ни прави нешто, гледам една ружа и уште нешто, ќе биде наскоро, се надевам, прикрај за да го видите резултатот на неговата работа во студиото, а вие имате мноштво фотографии на неговите Facebook и Instagram профили или во живо на некои прослави ќе се сретнете и ќе уживате во раскошот на она што тој го работи. Владко, што правеше за време на оваа емисија? За време на оваа емисија направив тај роза со залисток и со два големи листи. Една 3D роза. Не ми треба вода. Како да ја поставиме, Николче, за да може добро да се види? Не знам колку гледачите ќе имаат можност да ја видат. Еве, вака ќе направиме. Значи, еве вода ако треба да се... Супер. Еве, како изгледа... Како изгледа... ружата. Направена... Како една тиквица стана ружа во рацете и длетото, не знам дали така се нарекува. Само тај блейд. Тај блейд. Тај блейд се нарекува алатот со кој се изразуваат овие цветови и се оно во карвинг техниката. А тука вие можете да видите и разни други видови на ножиња и на алатки со кои се работи сето тоа. Еве сега Владко ќе го приврши и другиот дел за да видиме целата композиција. Така? Не сме, да. Тука имаме тај роза, тај лист и тај апликација, помала тај апликација. Еве, ќе однесеме поблиску до камерата да се види и ова изработка. Еве вака. Се надевам дека оние што гледаат се воодушевени од резултатот за толку кратко време што е она што го сработи Владко. Сигурно со повеќе време се добиваат уште по совршени нешта. За крај, благодарам многу за одвоеното време, искрено посакувам успеси и посакувам секогаш кога имаш некоја убава новост да бидеш во контакт со нас, да споделиш и повторно за убави поводи да си наш гост. Секако се надевам со себе ова ситуација ќе дојде крај, ќе имаме можност за нови дружења, нови такмичења, нови програми да правиме заедно. Ти благодарам на поканата што ми поканите. Ми беше задоволство, а се чувствува таа страст во твојата работа, во твојот пристап и мислам дека тоа го почувствува гледачите и ти посакувам успех, здравје и успех да продолжиш да твориш, а ние да се воодушевуваме на она што го работиш. И благодарам. 6-то издание на градината на Филип, тука веќе е 19 часот и ја завршуваме нашата емисија.
Останете ми во добро здравје, бидете вредни, работете, сакајте ја својата земја со работа, со труд и со убавина. Градинарски поздрав до следното седмо издание со многу интересни гости. До видување. Поизби се кријат мамо руйно вино пија. А што мамо поајдут лаки да. Radio. Radio Pela. Ви го доближуваме музичкиот свет со хитови на Радио Пела. Радио Пела. Live. Со македонско срце и македонска душа. Радио Пела. Јас без очи, која е среќна да молчи. Не сум приказна,